Делегацијата од градинките во регионов настапија на традиционалната завршна приредба, која се одржа во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово. Овој пат темата на приредбата беа ликовите од цртаните филмови, а децата го прикажаа тоа што го имаат досега научено. Иако се работи за голема бројка деца, сепак воспитувачките и оваа година со напорна работа ги подготвија дечињата за настап пред своите семејства и ги испратија во училишните клупи. Ова е традиционална завршна приредба на децата кои веќе ги испраќаме во училиште. Децата преку песни, преку игри кажуваат колку учеле во градинките и колку се спремни за во училиштата. Така, оваја година си решија да бидат со точки кои ќе бидат од нивниот дел од животот, со разни цртани филмови. Оваа година ни заминуваат 345 деца во училиште од пет објекта во Тетово, два објекта, еден во Нераште и еден во Боговиња и во Јагуновце, и седум центри за ран детски развој. Околу 220 дечиња на предшколска возраст од сите објекти во надлежност на детската установа „Младост“ настапија на годинешната завршна приредба.